Довербата ќе оправдам и овој пат во Куманово, како што, впрочем, тоа сме го правеле и сите години наназад. И тогаш кога се формирала државата, и тогаш кога имавме сериозни безбедносни предизвици, не дозволивме ниту една лоша работа да се случи во општината Куманово. И тогаш кога пркосевме на режимот уште од првиот ден во 2006 година, се до неговото уривање во 2017 година. И мислам дека сите овие придобивки кои што ги имаме до сега направено, ги препознаваат граѓаните на Куманово, ги поддржуваат, ги препознаваат прогресивните идеи, препознаваат што е тоа што се понуди на градот во овие 2,5 години како власт, како и на кој начин враќаме за секој еден граѓанин на Куманово. Ние нудиме решенија на проблемите. Тоа го покажавме кога наследивме празен буџет, го покажавме кога наследивме огромен број на долгови, го покажавме кога бевме сведоци на нивното недомаќинско работење. Кога дојдовме, покрај тоа што решивме огромен број на проблеми, во моментов решаваме огромен број на проблеми и ќе продолжиме да решаваме огромен број на проблеми, затоа што го бараме и вториот мандат да ни се даде шанса да го покажеме тоа. Со нас, со коалицијата Можеме, со овој концепт, ниеден граѓанин во оваа држава нема да биде оставен на маргините. Ја зголемивме просечната плата за 20% во период од само 3 години.